Синдикатот на култура на Република Македонија, како најголем синдикат во областа на културата, сака да го изрази своето незадоволство и разочарувањето заради необезбедување на средства во буџетот за следната година во однос на зголемувањето на платите на вработените во културните и уметничките институции. Како што знае јавноста и како што ни беше ветено, до крајот на оваа година требаше да се донесе новиот закон за јавен интерес во културата, со тоа и да се потпише колективниот договор, но законот за култура не е донесен, а средства за колективен договор не се обезбедени со буџетот. Во разговор со министерот за култура ни беше објаснето дека законот за култура доцни заради недонесувањето на законот за вработени во јавната администрација и административните службеници, заради тоа што промените кои што се направени во законот, во новиот закон за култура, треба да се вметнат во законите за администрација и сите тие да се усогласат. Како преоден чекор кон потпишувањето на колективниот договор, бараме нивелација на платите во сите дејности, преку која што делумно ќе се амортизираат катастрофалните состојби во нашите институции, каде што вработени на исто место со ист степен на сложеност и одговорност земаат различни плати. Барањето за нивелација на плати е испратено до Министерството за култура во вторникот, сѐ уште го чекаме нивниот одговор, а исто така и преку пратениците, преку амандман во собранието ќе бараме да се изгласаат средства и да бидат вметнати во буџетот за следната година. Според пресметките направени во Министерство за култура, за нивелација на плати во областа на културата се потребни околу 75 милиони денари. Културата е единствената гранка која што веќе 12 години нема потпишано колективен договор. Културата е единствената гранка во јавниот сектор која што сѐ уште има најниски плати. И културните работници сѐ уште веќе не можат да чекаат и да преживуваат во ваква состојба. А вработените во културата, ние не можеме да зборуваме за развој, за културен и уметнички развој, додека вработените во културата, оние кои што создаваат уметност, оние кои што се грижат за културното наследство, за библиотечните фондови, за кинотечните збирки, живеат на работ на својата егзистенција. И вработените во културата веќе немаат трпение. Ние сакаме веќе да бидеме школски пример за социјална неправда што се случува врз нас. Затоа, со оваа барање за нивелација даваме рок до 31 декември. Доколку до 31 декември не се усвојат и не се одобрат средства за нивелација на плати, а вработените во културата новата година ќе ја дочекаат со блокирање на институциите и излегување на улица.